Комисијата за утврдување на кандидат за председател на ВМРО-ДПМН вчера одржа седница на која ги разгледа поднесените пријави за пројавување интерес за кандидат на председател на Република Македонија, кои ќе учествуваат на престојната конвенција на 16 февруари во Струга. Комисијата утврди дека се поднесени 10 кандидатури, од кои една кандидатура е поднесена пороко за пријавување и отфрлена како ненавремено. Кандидатите кои ги исполниле условите се следните: Никита Шектуковски, доктор по математички науки и редовен професор на Природно-математичкиот факултет во Скопје, член на Институтот за математика. Ѓорги Манасков, машински инженер и председател на Стопанската комора за енергетика на Македонија. Васко Костов, фармацевски техничар. Владко Ѓорчев, правник, пратеник во Собранието на Република Македонија и член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМН. Гордана Селјановска-Давчева, редовен професор на Правниот факултет Јустијан I во Скопје, член на Институтот за правни и политички науки, катедра за уставно право и политички систем. Илија Димовски, професор во пензија на Шумарски факултет при УКИМ во Скопје. Филип Петровски, доктор на политички науки и поранешен директор на Државниот архив на Република Македонија. Горан Ангелов, пратеник, поранешен градоначалник на општина Виница во 2 мандати и председател на ЗЕЛС во 1 мандат. И Сашо Кутлешовски, доктор по земјоделски науки. ВМРО-ДПМН ќе возможи на сите пријавени еднаков пристап до општинските комитети на партијата во период од 6 до 16 февруари, со цел презентација на нивната програма и визија за Македонија. Сите кандидати ќе имаат еднаков третман и еднакви можности да бидат избрани согласно принципите и демократијата. Транспарентноста и демократијата на овој процес е со цел да биде избран кандидатот кој го представува мнозинското мислење на граѓаните и ќе работи во согласно со уставот и законите во полза на сите граѓани. Почитувани, ВМРО-ДПМН уште еднаш ја повикува власт да престане да ги става личните и партиските интереси над државните и да распише предвремени парламентарни избори, заедно со председателските. Државата повеќе нема време за губење. Република Македонија не смее да продолжи да тони. СДСМ, кој во изминативе 2 години донесе само неуспоси, мора да си замине. Благодарам многу за присуството. Доколку имате прашања, повелете сите. Колеги, прашања? Да. Повелете. Дали СДСМ тактизира се уште него не сум одлука за предвремени парламентарни избори, значи роковите веќе се истечени за така наречена техничка влада формирање, значи секој известно дека нема да има предвремени парламентарни избори. Дали вие како партија ќе учествувате на председателството доколку не се одржи паралелни и предвремени? Па ние повторно ќе повикаме власта да ги распише овие парламентарни избори, кои што очекуваме дека набрзо ќе донесат одлука. Гледаме дека веќе неколку недели, па и во изминатите месеци бегаат од ова прашање. Јас и минатиот пат спомнав дали проблем е техничката влада, дали они стравуваат од сето тоа. Очигледно дека имаат своја замисла како повторно ги наполнат кутиите и знаат дека ќе изгубат. Ние ќе ги повикуваме се уште да распишат предвремени избори. Тоа сите го очекуваме за конечно оваа власт да се замине. Ние очекуваме набрз одговор, а не да бегаат од оваа тема. Дали сите кандидати сами ги поднесуваат кандидатурите или се кандидирани од трети лица? Одлично прашање. Од денеска ќе ви даеме контакт од сите кандидати, ќе можете сите да ги сконтактирате. Дел од нив си дојдоа тука, си ги доставија лично, се разбира комисијата директно тоа си го утврдуваше, но сепак ќе ви доставиме контакт од сите да ги прашате за нивниот начин на кандидатура, бидејќи некои ги доставија и по пошта, така да нека биде целосно отворен овој процес и слободно контактирајте ги од денеска понатака, зашто од утре веќе почнуваат и они, се разбира, секој од нив доколку сакат идат и на терен, односно по општинските комитети да бидат достапни за сите вас. Во јавноста веќе се шпекулира дека раководството на ВМРО-ДПМН ја фаворизира професорката Селјановска. Видете, ние ќе го поддржиме оној кандидат што ќе победи на конвенцијата. Затоа апелирам до сите кандидати во овој период да ја покажат нивната визија, да ја покажат нивната програма, да ги освојат срцата на сите граѓани. Со тоа што они ќе го направат и тоа што следи во наредниот период, се надевам дека ќе биде одлична програма за сите граѓани и тој што ќе победи на конвенцијата треба да не сплоти и се разбира дека ова раководство, но и целото членство, се разбира и сите граѓани ќе го прифатат тој кандидат што ќе победи. Ова е демократија, нека победи најдобриот. Има конвенција на 16?
Да, има веќе се кажано во струга. Како го коментирате тоа што сите политички партии, па дури етничките заедници најавија дека ќе кандидираат свој кандидат за председател? Дали сега во првиот круг би дошло до пребројување на членството? Јас веќе одговорив на ова прашање на минатата пресконференција, но со задоволство ќе одговорам повторно. Во овој процес на демократија добро сите партии да извадат своји најдобри кандидати. Дали тоа ќе биде пребројување на своето членство или ќе истакнат навистина добри кандидати, да оставиме времето да каже. На ВМРО-ДПМНЕ најважно му е да излезе со најдобриот кандидат и нови избори да победи.